Општина Кочани ќе ја реализира планираната изградба на три детски игралишта во градот, за што во тек е јавниот повик на тендерската постапка за избор на изведувач на градежните работи. Според техничката спецификација, планирано е да се потрошат 2 милиони денари, со кои ќе се изградат и опремат нови игралишта за најмладите во населбата Драчевик, кај ветеринарната станица и на улицата 1-ви мај во Белското маало. Пред извесен период од локалната самоуправа информираа оти е подготвена соодветна техничка документација за споменатите три локации во градот, а планирано е и едно детско игралиште да се изгради во населбата Оризари, во близина на храмот Свети Атанасиј. Вкупната површина што ќе се уредува за потребите на трите игралишта во Кочани е над 1000 метри квадратни, при што, освен поставувањето на опремата и реквизитите за забава на најмладите, ќе се изврши и соодветно хортикултурно уредување и поплочување на просторот. Освен тоа, на локацијата на улицата 1-ви мај предвидено е да се изгради и покриен летниковец, а покрај секое од трите детски игралишта ќе се постават клупи и фонтани. Рокот за пријавување на заинтересираните изведувачи е до 5 април, а избраната фирма ќе има рок од 3 месеци по потпишувањето на договорот да ја реализира изградбата на трите игралишта. Средствата за проектот се обезбедени од буџетот на општина Кочани преку програмата за уредување на градежното земјиште.